те, которые путешествуют в этой дороге, жители этого региона. А ова бензинска станица им нуди на граѓаните во овој регион висококвалитетни горива, висококвалитетна услуга. Почитувани пријатели, јас ќе кажам дека прашањето за животната средина, за екологијата во моментов кој Република Македонија е на прво место. Таа лична локална компанија инвестира милионски средства за да се произведуваат еколошки горива. Открывает доступ к самым высоким технологиям. Овој повеќе наменски комплекс навистина е од големо значење за граѓаните, бидејќи со отварањето на овој објект се создава дополнителни работни места, на кои што луѓето ќе може да добиваат поголема плата. Овој комплекс создава нови услови на услуга и утврдува нови многу високи стандарди на квалитет.